Здраво, дечко! Како си? Здраво, здраво! Ја сум добро. Како си? Добро, много добро. Најдобро. Што правиш? Што правиш? Што правам, не правам. Не правам? Пиеш? Ништо не ми пиеш. Ти, не. Ти пиене? Пиеш вино? Ти пиене? Пиен си? А, не пиано. Не Добро, добро. Каде живееш? Астилда. Окей. Кој е Драган Вусович? Вусович? Не знам. Не знам. Кој? Драган Вусович е глупава гуска. Добро, каде живеш? Каде живеш? Каде, како? Кијан си! Кијан си! Во Стокхолм живеш? Да, живеш во Стокхолм, во Стурби. Стокхолм, много добро? Много добро. Зошто? Така. Ајде бе! Алам је Тилда! Нема полека у Светска. Затоа што? Не, бурсо. Датскопско... Ор така. Така? Yes. Така. Yes. Why didn't anyone put on a taka? I told you, you didn't hear me. Did you feel now? I said a lot of things. Najdobro, kurvo. Kurvo. Lažeš, kurvo? Ne lažem. Ne lažem. Cute, te malam. Ti ispurvam... Ne, dosta. Dosta. Da kada živeješ ti? Ti ti ili da kada živeš? Ja? Da. Ja živam? Žive, jaz žive Vestra Hele. Lašeš, kurva! Ne lašeš, lašeš mala devoj. Najdobro. Najdobro. Pička de mate. Ne, možem, ko to upiram. Stopiram.